Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, јас сум Небојша Карапеовски и еве ги дело содржините што ќе можете да ги проследите во следните 70 минути. Катја Апостоловска, каратистка на карате клубот Тигар 2003 од Беловиште, го освои брозениот медал на Балканското првенство во Бар Црна Гора. Според градоначалникот на Тетово Билјалка Сами, долгот на општина Тетово намален за околу 1 милион евра. Во Битола одбележан 4 ноември, денот на ослободувањето на градот од фашистичката окупација. Рекордни 140 планинари на Милениумската патека во организација на планинарскиот клуб Јелако Тетово. Градоначалникот Касами во нова акција сега ја расчистува Попова шапка, откако што вели узурпаторите на јавни површини. А на самиот почеток да го проследиме обраќањето на протоиерей Драган Јорданов. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Во името на свештенството при Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица, до сите почитувани слушатели на Македонското радио, Македонски глас, верници на Македонската православна црква, добро утро и добро се најдовме. Нека ни е за многу години денешниот ден. Драги браќа и сестри, пошто еве во вторник ќе го празнуваме големиот празник на светиот великомаченик Димитри, оваа прилика сакам да ја искористам да позборуваме малку за големината и значењето на овој голем празник и на овој голем светител. Имено, светиот великомаченик Димитри, кој се вели дека го уништи тиранинот и го победил демонот, тој станал свештена жртва заради пресветото име Христово, та затоа Господ Бог го прославил во Светата Црква и неговото име го направил и големо и свето, како на небесата, така и на земјата. Но и Свети Димитри Бога го славил од самото раѓење, па се до неговото славно упокојување. Преблагиот Бог го прославува и му помага на оној што се вика христијанин и што преку своите дела сведочи за вистината на светото име кое го носи христијанин. Каква е ползата на човекот ако само го носи името христијанин, а не ги пази Христовите заповеди, ниту го брани пресветото име негово од оние што го навредуваат, подценуваат и омаловажуваат. За правилно да разбереме кој е вистински христијанин, да ги слушнеме делата и животот на светиот великомаченик Димитри, кој верно ни е покажува сликата на вистинскиот христијанин, кога Бог и на земјава и на небово го прославил и го прославува. Според житието на светиот великомаченик Димитри се вели дека живеел во третиот век по Христа. Се родил во Солун и бил син на градоначалникот на овој град. Легендата вели дека солунскиот војвода долго немал пород и по многуте молитви упатени кон Бога, бил дарован со машко дете кое со големо внимание го образувал и воспитувал и го воведувал во христијанството. Во тоа време овие краишта биле во составот на Римската империја и со нив управувал царот Максимилијан, кој бил паганин и жестоко ги прогонувал христијаните. По смртта на татко му, великомаченикот Димитри бил именуван од страна на Максимилијан за градоначалник на Солун, при што бил советуван да биде немилосрден кон христијаните, да ги убива и прогонува секаде каде што ќе ги сретне. Но Димитри бил христијанин. Најпрвин тајно, а потоа и јавно го поддржувал христијанството, ги подучувал христијаните како да се
чуваат од лошите пагани и да не се откажуваат од Христа дури по цена на нивниот живот. За ваквата дејност на Димитри разбрал и царот Максимилиан. За да се увери во тоа што го слушнал, тој дошол во Солун. Димитри не само што не порекнувал дека е христијанин, туку го презрел идолопоклонството на царот. Затоа овој наредил веднаш да биде затворен. Светиот великомаченик Димитри, знаејќи што го чека, целиот свој имот му го оставил на некој пријател по име Лупа. Тој да го раздели на сиромасите. Во затворот ги слушнал зборовите на ангелот Божи кој му рекол: «Мир на тебе, страдалниче Христов, охрабрувај се и не очајувај». Во тоа време во Солун имало амфитеатар во кој се изведувале гладиаторски борби. Луѓето се бореле меѓусебно до смрт или во арената биле предавани на крвожедните зверови. Особено страдале измачените христијани кои биле убивани од гладиаторите или раскинувани од зверовите во на очиглед и одобрување на преполниот амфитеатар. Меѓутоа, гладиаторите со својата суровост посебно се истакнувал и на царот му бил мил некој гладиатор по име Ли, кој ги измачувал христијаните до смрт, а потоа ги убивал и ги фрлал на зверовите или по тарената каде што паѓале врз исправени копја. Се набодувале и со страшни маки умирале. Во тоа време во Солун живеел еден храбар човек по име Нестор, кој не можејќи да ги трпи нечовечните постапки на паганите, посебно на тиранинот Ли, решил да му излезе на двобој, да го убие или да загине. Тој го посетувал светиот Димитри во затворот и од него барал дозвола за тоа. Светиот великомаченик Димитри го благословил велејки му: «Ке го победиш Ли, но ке пострадаш за Христа». Потоа Нестор ја прифатил борбата со гладиаторот и го убил. Кога за тоа разбрал римскиот император, наредил Нестор веднаш да биде исечен, а светиот Димитри да биде погубен во затворот. Царските војници веднаш го убиле Нестора, а кога дошле во затворот кај великомаченикот Димитри, виделе како тој без страф се моли на Бога, а од лицето му зрачела чудесна светлина. Плашејки се да му се доближат војниците, губиле од далечината, фрлајки со копја. Тоа се случило рано наутро, на 8 ноември според новиот стил. Во 306 година и тој ден се смета за празникот посветен на светиот великомаченик Димитри Солунски. Светата православна црква го канонизирала за светец. Неговото свето тело христијаните тајно го погребале во црквата што го носи неговото име во Солун. На иконите светиот Димитри е представен во војводска облека на конј и со копје убива човек кој е под копитата на конјот. Тоа е Ли, кој бил убиен од Нестор со благословот на светиот Димитри. За време на животот Димитри бил војвода на Солун и негов заштитник. Но и по смртта тој останал заштитник на Солун, зашто ги одбивал непријателите и направил големи чудеса, ги исцелувал болните, ги застапувал пред Бога и сите што ќе ја побараат неговата помош. Бил наречен Димитри Солунски и во споменот на народот останал како патрон на овој град, но и како негов бранител, заповедник, господар, застапник и посредник пред Бога. Црквата Свети Димитри во Солун, од кој од крајот на трети век била најпосетеното светилиште на побожните христијански аџии. Православните Руси пак го зеле за заштитник на Сибир, откако го освоиле и го припоиле кон Русија. И не само целиот православен свет, туку и во католичката црква и во сите цркви се празнува овој голем светител. Така да сите заедно во вторник ќе го
испееме тропарот и ќе го прославиме нашиот Бог и Спасител, како што се вели, како голем херој во бедите те најде вселената, страдалнику победувајки ги незнабожците, па како што ја скрши левиевата гордост, а го потикна на смел подвиг Нестора, така свети Димитрије, на Христа Бога моли се да ни дарува голема милост. Драги браки и сестри, оваа прилика сакам да искористам, да ве поканам сите вас утре на Света Божествена литургија со почеток во 10:30 часот, а исто така и на Света Божествена литургија во вторник со почеток во 10:30 часот, за сите заедно да му се помолиме на овој голем великомаченик Димитрий да не застапува со неговите молитви пред Божјиот престол. За сите оние кои го носат неговото име, нека им е вечно името, а на оние кои го слават како куќна слава, нека им е вечна славата. Уште еднаш нека е за многу години и да сте од Бога благословени. Амин. Маркетинг. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Thank you.
Македонско црковно радио Македонски глас под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Каратистката Катја Апостоловска како дел од репрезентацијата на Македонија го освои третото место и бронзен медал на Балканското карате првенство за кадети јуниори под 21 година што се одржа во Бар, Црна Гора. Катја освои трето место во борба за кадети под 47 килограми со следните резултати. Ја победи Александра Јонеску од Романија со 6:0, загуби од Патриција Јуришич од Босна и Херцеговина со 5:0. Во репесажот Катја ја победи Екатерина Сакса од Србија со 1:0, а во борбата за бронзениот медал Катја ја победи Ема Јукич од Хрватска. Таа е членка на карате клубот Тигар 2003 од Беловиште под менторство на тренерот Живорат Мишовски. Катја беше државен првак во категорија под 47 килограми и како представник на Македонија минатата недела настапуваше и на светското првенство што се одржа во турскиот град Конја. Катја има 15 години и е ученичка во средното градежно училиште Здравко Цветковски во Скопје. На Балканското карате првенство за кадети и јуниори под 21 година, што се одржа во Бар, Црна Гора, за Македонија настапуваат 106 каратисти со 118 надпреварувачки влезови. Учествуваат вкупно 944 каратисти од 10 држави со 1111 надпреварувачки влезови. Облаче лебело,
majka da predarna. Vreme ide, doma da se vrnam, da se vrnam, majka da predarna. Da se vrnam, majka da predarna. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Градоначалникот на Тетово Билјал Касами на пресконференција информираше дека речиси една година по преземањето на функцијата со одредена мера намален е долгот на општината, јавните предпријатија и училиштата. Тој образложи дека вкупниот долг од 24 милиони и 18 илјади евра сега е намален на 23 милиони и 400 илјади евра. Од вкупниот долг, главно намалување е долгот на самата општина од 14 на 13 милиони евра. Како резултат на успешното менаџирање на општинските финансии, успеавме да исплатиме на 3 милиони евра од наследениот долг. Но во исто време, имајќи го предвид фактот дека продолжуваме со зголемен интензитет со реализација на инфраструктурни проекти, патишта, водовод, канализација, кои имаат вредност од над 2 милиони евра, нето долгот на општината е намален со околу 1 милион евра и денес ке изнесува 13 милиони евра, информираше Касами. Состојбата е потешка во јавното комунално предпријатие, која дојде како резултат на зголемувањето на минималната плата, како и енормното поскапување на струјата и нафтените деривати од една страна и неуспешната наплата на сметките од друга страна. Кога дојдовме на власт, ова предпријатие имаше речиси 10 милиони евра долг и многу други проблеми, како доцнење на плати, немање доволно кадар, ниту опрема, камиони, контейнери и слично. Се соочивме со овие проблеми и донесовме одлука дека е потребна целосна реорганизација на предпријатието, зашто имаме краткорочен и долгорочен план со кој очекуваме јавното комунално предпријатие конечно да почне да функционира ефикасно и без проблеми во услугата на граѓаните, истакна Касами. Единствено општинско предпријатие кое работи без поголеми проблеми е јавното предпријатие Градски паркинг. Во јавното предпријатие Градски паркинг, покрај тоа што објавивме, затекнавме и неисплатени плати на вработените од над 50 000 евра. Ги расчистивме и сега платите се добиваат уредно и навремено. И покрај сите тешкоти, предпријатието успеа да исплати дел од долгот и денеска работи со деблокирана сметка, рече Касами. За една година, од кога раководиме со Општина Тетово, имаме остварено личен доход од над 200 милиони денари, рече си 85 милиони повеќе од она што го оствари предходното раководство за истиот временски период, изјави Касами. Градоначалникот информираше дека за овој период на име на казнена камата во текот на оваа година извршителите од општината зеле близу 1 милион евра.
rasparaj srce to, tamo gdje si najdeš iskrena ljubav. Ja zemino može to, rasparaj srce to, tamo gdje si najdeš iskrena ljubav. Lična, simpatična, i mene me rodi ušte polična. Moj ta majka beše lična, simpatična, i mene me rodi ušte polična. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантира дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Гуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг.
Срце во ми гори, срце во ми гори, мамо, Милка не ми избори. Милке, душо, срце во ми гори, мамо, Милка не ми избори. Милке, душо, срце во ми гори, мамо, Милка не ми избори. Dušmani, Milke, dušo, srce vo mi gori, mamo, Milka ne mi izbori. Milke, dušo, srce vo mi gori, mamo, Milka ne mi izbori. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Поповод 4 ноември, денот на ослободувањето на Битола, делегација од 4 градови со кои Битола е збратимена присуствуваа на церемонијалните настани. Годинава во Битола престојуваат делегации на градовите Бурса од Турција, Плевен од Бугарија, Општина Стари град, Белград од Србија, Херцег Нови од Црна Гора. Посвечената церемонија на полагање свежо цвеќе, представниците на делегациите на Плевен, Стари град и Херцег Нови остварија средба со градоначалникот Тони Конјановски во неговиот кабинет, како и со председателката на Советот на Општина Битола Габриела Илиевска. На средбата сите изразија задоволство што годинава во голем број успеа заеднички да се сретнат, да разменат мислење и искуства кои се драгоцени, особено после периодот на пандемијата од COVID-19. Дел од нив кои за прв пат се во градот истакнаа дека се воодушевени од Битола, незината архитектура, култура и историја, а оние кои веќе биле среќни се што повторно имаат можност да ја видат Битола и незините убавини и да бидат дел од чествувањата по повод празникот 4 ноември.
По повод денот на ослободувањето на градот на посебна свеченост во Народниот театар во Битола беа доделени 4 ноемвриските награди согласно донесената одлука на управниот одбор на фондот за наградата 4 ноември. Општинската награда 4 ноември за животно дело за 2022 година ја додели градоначалникот на општина Битола Тони Конјановски на Петар Ставрев, просветен работник, новинар, фотограф, фоторепортер, документарист, телерепортер, уредник, автор, хроничар на градот Битола. Благоја Мицески ја доби едногодишната награда за значајни постигнувања во областа на културата и уметноста. Оливера Наковска-Бикова е наградена заради постигнувањата во областа на спортот, постигнати резултати на меѓународната спортска сцена, за што е наградена со орден на председателот на Република Македонија Стево Пендаровски. Сефедин Байрамов е награден заради достигнувања во областа на музиката, интерпретатор на голем број песни и мелодии, постигнат посебен успех во исполнувањето на песмата посветена на Айри Демировски «Снагата ми е во Стамбула, душата во Битола». Божидар Божиновски е награден заради достигнувањата во областа на литературата со неговото дело «Уништување». Едногодишна награда доби доктор Маријан Бошевски заради достигнувања во областа на медицината. See you.
Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Милениумска патека, лесна планинска тура во организација на планинарскиот клуб Јелако Тетово го доживеа петото издание, со што акцијата веќе преминува во традиционална манифестација. Годинава рекордни 140 планинари дојдоа на пешачењето, искачувањето и спуштањето по пределите на Сувагора, но воедно и да се запознаат со големото македонско историско и културно богатство на тетовските села во планинското подрачје. Учествуваа околу 140 планинари, што е рекорд досега, а со оглед дека достигнавме и петто издание, турата преминува во традиционална. Ги посетивме сите 7 цркви и историско-културни локалитети според планот. Планинарите дисциплинирано се движеа во околината според пропозициите. Најмладиот учесник имаше 2 години, а најстариот 80. Времето беше сончево, задоволни сме од она што го слушаме, дека и наредната година овие планинари би дошле. Карактеристично е дека на секој локалитет што го посетивме имаше луѓе задолжени за да им ја прераскажат историјата и карактеристиките за црквата и локалитетот. Како организатори сме задоволни, изјави Борис Стојановски Цули, председател на планинарскиот клуб Јелак и главен водич на турата. Планинарите по собирот во центарот на Тетово патуваа до Блаце, од каде го започнаа пешачењето до крајната дестинација во село Волковија со должина од вкупно 9 километри. Милениумската патека за прв пат се одржа 2018 година по повод јубилејот 1000 години Охридска архиепископија. Петровден кога
Некои веќе познатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Гробиштата Guardian Angel вие представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Што си бевме големото друштво, големото друштво, сите пијаници. Ајде што си бевме големото друштво, големото друштво, сите пијаници. Кој војник војде, кој затвор појде, кој граница фати, дома не се врати. Кој војник појде, кој затвор појде, кој граница фати, дома не се врати. Господ, да се собериме, да се собериме до утени мале. Ајда даде Господ, да се собериме, да се собериме до утени мале. Чиме вино ке пиеме, моме ке љубиме, од 16 години. Прле ке печиме, вино ке пиеме, моме ке љубиме, од 16 години. Thank you.
Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. На Facebook профилот на градоначалникот на Тетово Билјал Касами продолжуваат видео објави со кои се тврди дека се врши ослободување на јавните површини од узурпаторите, а овој пат таква акција има на Попова Шапка. Во видеото се гледа како делови од полуизградените објекти се уриваат со градежна механизација, а остатоците од материјалите се товарат на камиони. Пред превземањето на мандатот ветивме дека ќе го ослободиме градот од узурпаторите кои ги узурпираат јавните површини, речи си во секој дел од градот. Денеска на Попова Шапка, Обштинскиот инспекторат ја спроведе акцијата за ослободување на јавниот простор, продолжувајќи со уривање на градби кои се без дозвола и му даваат лош изглед на овој туристички центар. Општина Тетово нема да поштеди никого. Законот ќе важи за сите, нема да толерираме неовластени градби или узурпација на јавни површини. Градот им припаѓа на сите, не само на силните. Апелираме до сите граѓани да ги градат своите објекти според сите процедури, согласно законите и прописите, се вели во објавата на Билјал Касами. Пред неколку дена градоначалникот се пофали дека се ослободуваат јавните простори, узурпирани од диви продавачи, собственици на кафулиња и ресторани, како и нелегално поставени реклами. За оваа акција имаше реакција од граѓаните дека има селективност во постапувањето. Предходно на 19 октомври на профилот на Касами беше објавена слична информација дека Обштинскиот инспекторат спровел акција за ослободување на узурпираниот простор на улиците Борис Кидрич, комплекс Базар, паркингот пред училиштето Лирија, улицата Линденска, како и кај Женски пазар. Thank you.
Македонско црковно радио Македонски глас под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. И овој пат за крајот на емисијата неколку куси вести. Во близина на Тетовско средно училиште, полициски службеници на СВР Тетово пронашле кесе со манихуана која претходно го фрлило машко лице. Манихуаната е фотодокументирана и подигната за вештачење. Полициски службеници на СВР Тетово го лишиле од слобода 21-годишниот ЕА од Тетовското село Жеровјане, бидејќи при преглед на неговото патничко возило Мерцедес со тетовски регистарски таблички, му била пронајдена манихуана. Тој е задржан во полициската станица во Тетово. Во октомври годинава, полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај на поширокото тетовско подрачје во 36 редовни и акциски контроли, вкупно откриле и санкционирале 2370 различни видови на прекршоци или 1058 повеќе споредено со минатогодишниот период. Во октомври исто така од сообраќај били исклучени 332 возачи, од кои 187 управувале без возачка дозвола, а 80 под дејство на алкохол. 30 возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања за оваа категорија на возачи, 3 со несоодветна категорија и 13 со важечка забрана на управување и 2 останати. И тоа би било се во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. Ве поздравувам и ве очекувам во добро здравје и следната сабота. Пријатно! Yeah.